Уште две недели не делат од новата 2017 година. Традиционално, како и секоја година, граѓаните веќе започнаа со подготовките за дочекот на новата година. На најлудата ноќ штипјани претежно ќе слават во домашни услови. Дома. Во домашни услови? Да, да. А па, може би некаде ќе одат, не знам. Надвор од Македонија? Не, не, тука, тука. Ние како стари дома. А по младите? Младите, они си знаат, не са кај мене. И ке си излезат дека треба, ке од. По некој ресторант, не? Овде, во Македонија? Па, најверојатно во Македонија. Меѓутоа, за новогодишните празници, многумина ќе отпатуваат и во странство и ќе бидат дел од дочекот на нова година на плоштад низ некоја од европските атрактивни дестинации. Од туристичките агенции велат дека за аранжмани поголем интерес има од страна на помладата популација. Па вака има и од помладите и од постарите, значи не дека не сакаат да патуваат постарите, значи напротив, мислам дека тие и повеќе патуваат, барем тие повеќе патуваат овие што се поблиските дестинации. Помладите си зимаат, значи Прага, Милано, Виена, исто и овде сакаат да патуваат поблиску до Софија, Банско. Значи различно, нема некоја определеност, пример да биде ова за стари, ова за млади. Имаме програми кои што и веќе се распродадени и тука одат претежно по младата популација, како што е програмот за дочек на нова година во Софија и Белград. Исто така Будва со Дубровник е веќе при крај продажбата, а додека подалечните дестинации, автобуски програми и авионски, се уште има слободни места. Станува збор за Виена, Венеција, Верона и Фиренца, Милано, со Комо и Лугано, така да на овие дестинации одат малку посредната категорија на луѓе, возрастна категорија на луѓе и можам да кажам повозрастните. Цените, велат од туристичките агенции, се прифатливи за сечи џеп. Ефтините програми со тие last minute шо беа околу 2500 денари, значи, па се може да дојде до 700-800 евра или во денарска противредност околу 50-60 илјади денари од лице. Од прилика, ете, например, за Прага имаме околу 11 илјади ние аранжманот за три ноќевања, но имаме исто така, имавме барем овие денови промоции, пример, за 150 евра, така. Различни промоции имаме дневно. Како и да е, доколку не сте во можност да отпатувате надвор од државата, тогаш земете ги предвид и домашните атрактивни туристички центри за дочекот на новата година.